Кафе бар Трговски, едно прво местенци е време за еден добар виц. Јавља се пијан муж на жену и вика: «Жено, да даеш да ме собереш, но сам пијан». «Па куде си бе, говедо пијано?» «Па ја да знам куде сам, рисам ке си дојде на тебе или ке ти вртуле?»